Како што најавивме на самиот старт, во вториот дел разговараме со директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симевски. Клучна тема која што ќе циркулира во овој разговор, нормално ќе биде пописот и Европската комисија практично во својот извештај за напредокот нотираше дека пописот во 2021-та треба да биде приоритет на оваа држава. Меѓу другото, со господинот Симевски ќе разговараме и за други статистички операции кои што се поврзани со економијата, но зашто да не и со COVID-19, директоре, добро ден, добро дојдовте во студио 10. Добро најдов, Симовски сум, не сум Симовски, да исправам. Симовски, извинувам. Не е проблем. Благодарам на поканата. Тука сум да одговорам на сите ваши прашања. Статистика има уклучена во COVID-19 или само? Директно не, директно не. Вклучени сем во еден дел да... И тоа не е сега во последниот период, во почетокот тоа беше поинтензивно, меѓутоа како се интензивира бројките на дневните бројки на заболени лица, веќе тука не може да се постигне темпото, да околу правење комперација, оно што е се податоци на Институтот за јавно здравје за заболените лица и пред се починатите лица, пардон, и оно што значат статистиките на умрените, да видиме дали се совпаѓаат податоците или има одредени несогласувања во однос на утврдувањето на причината за смрт. Вие практично помагате или... Па во случајот помагаме, бидејќи бевне упарување на податоците од двата извора. И да видиме дали се упаѓат или не, бидејќи сепак стручни лица ги утврдуваат тие причини за смрт. Установивме дека во огромна мера имаме совпаѓање на податоците и дека мртвопробилитерите, така се нарекуваат лицата што утврдуваат причината за смрт, строго ги применуваат инструкциите добиени од Светската здравствена организација. Хајде да одиме на оно што е тема, горлива тема, не знам зашто е горлива тема, што е тоа што ние од 2002 година не можеме да се попишеме, да видиме колку сме, не може да се одржи еден попис, па дури ни стави и критериум од Европската комисија дека до година мора да има попис. Директори, ке има ли до година попис? Ние велиме ке има. Владата вели ке има, треба да каже парламентот дали ке има, односно треба да го донесе законот за попис, без кој не можеме да ја спроведеме оваа операција. Се надеваме дека ќе има разбирање во парламентот и дека овој закон ќе биде донесен. Жалам сега што ова се случува токму во овој момент и дека ние очекувавме да биде ставена точката на дневен ред на парламентот. Случувањето во самиот парламент со тројца позитивни членови на COVID и незнаењето како ќе продолжи работата на парламентот. Нам итно ни е потребен овој закон, итно ни е потребно, бидејќи колку год да ги спроведуваме подготовките, има одредени операции кои што не можеме да ги спроведеме ако немаме закон позади нас. Например? Па, например, оние теренските подготовки. Тие точно е дека се на крајот, последната фаза на подготовките, и тие треба да започнат некаде во декември месец, и меѓутоа за тоа ни треба закон. Треба да формираме тие така наречени регионални пописни комисии, кои што треба да обезбедат логистиката за спроведувањето на пописот. Треба некаде кон почетокот на годината да организираме конкурс и селекција на учесници во пописот, попишувачи и контролори. Понатаму треба нивна обука и слично, така да овие работи се врзани со носењето на законот. На крајот на кришта се големи операции, чинат многу пари, без закон не можеме да ги спроведуваме. Ние имавме еден обид за попис, кој што заврши неславно, дури кривични беа поднесени, дури специјалното јавно обвинителство отвори случај за попис, не знам. Кога веќе споменавте дека се потребни суми на пари, тогаш, ако не се лажам, 7 или колку милиони беа потрошени, колку се планирани сега, верите дека ви е битен клучен закон за последниот момент, не може да се користи постоечкиот закон? Не. Значи, ова е закон за една употреба. Ага. Закон за попис се носи постојано пред секој попис? Пред секој попис. Се носи пред секој попис и се носи закон, вака, на овој начин, бидејќи пописот е задолжителна активност. Значи, не е како и сите останати статистички истражувања, каде што во суштина на доброволна основа има одредени обврски, особено, говорам, доброволна, кога се станува збор за лица, за поединци, кога станува збор за деловните субјекти, имаат обврска да дадат податоци, согласно законот за државна статистика. Така да, од оваа причина, се
носи нов закон, меѓутоа има и други, значи сепак ова најголемата, најзначајната и најскапата статистичка операција. И што е спорно, зашто опозицијата го спори ова, велат дека е потребно консензус за цело за целиот овој процес и дека нема намера да подржат решение во кое што не се вклучи. Искрено да бидам, не знам зашто. Опозицијата не го спори. Не да се вмешувате во политичко. Јас не можам да си го давам себе си одговорот, бидејќи го слушам постојано, дури и вчера го слушав претставителот на ВМРО-ДПМН со истата изјава. Прво кажува дека пописот не бил согласно европските стандарди. Сега, јас искрено многу лесно да кажете не е во согласно со некакви стандарди, а да не кажете кои се тие стандарди. Значи никогаш не чув до сега кои се тие европски стандарди што не се исполнети со пописот. И впрочем не постојат европски стандарди, има само еден европски стандард за пописот. Стандардите ги поставуваат Обединетите нации, а Евростат ги прифаќа тие стандарди. Тие стануваат автоматски. Значи огромен е бројот на тие стандарди, се пропишуваат со препораките за попис околу, така се нарекуваат околу, во случајот 2020 година, и тие ги носат Обединетите нации, делот за Европската ЕЦ регионот, значи Европска комисија за Европа, каде што спадјат сите земји на Европа, и плюс Соединените Американски држави, Канада, Мексико, Австралија и Нов Зеланд, мислам дека не испуштив некоја плюс земја. И, значи, бидејќи има различни стандарди за различни земји, односно региони, онаму каде што, да кажеме, во понаразвиен свет, во Африка, некои делови од Азија, се потребни одредени дополнителни информации кои што не може да се приберат на друг начин, онаму каде што нема развиен статистички систем, особено во делот на демографските белези, витална статистика и слично. Таму се некои посебни плюс дополнителни стандарди, значи овие општите генералните се важат за сите земји во светот, таму имаат некакви дополнителни стандарди. Она што е поставено во тие препораки, е целосно испочитувано, вклучувајќи ги сите дефиниции за кои што се користат во пописот, значи за одредени категории на население, дефиницијата за објектите, становите, бидејќи ова не е попис само на населението, туку и на попис на домакинствата, и ние го нарекуваме на становите, меѓутоа во суштина условите на живење. И за да се дефинира што е тоа стамбена единица и така натака. Значи, сите тие дефиниции се дадени во овој препораки и строго се почитуваат. Оно што е посебен стандард на Европската Унија, која што со една регулатива е регулирана, да годината во која што се препорачува на земјите членки да се спроведува пописот. Тоа се годините што завршуваат со единица. Бидејќи, нели, препораките викаат околу 2020-та. А зашто со единица има некој? За да има истовременост во сите земји. Не, тоа е некој принцип стандард кој што се во Европа запазува во текот на историјата. Вие можете во меѓувреме да направите и други пописи. Франција прави, например, има посебна техника, единствена земја во светот, посебен метод, така наречен ротирачки попис. Тие постојано вршат некакви анкети, врз основа на тоа стварат пописни податоци. Значи, меѓутоа е уникатна земја, мислам дека само дека ние да друга земја не го прифаќа тоа. Бидејќи добива политичка димензија, прашањето за пописот долго време. Вас, некој ве, сте били во комуникација со некој од политичките партии, дали се сада само со ВМРО, со други, со било кој, да видите што е проблемот и да им објасните како е по стандард. Затоа што излегува информација на почетокот, ако сигурно се сеќавате, дека нема да се попишува националност. Сега, значи, тука доаѓа... Тоа беше наш предлог, не беше. Значи, тоа доаѓа... И сега, зашто се доби политички моментум? Затоа што многу од јавноста, вклучително и политичките партии подгреваат, дека на крајот ќе излезе дека албанците како малцинство, дека не се 25%, дека ќе излезат или 18%, дека ќе излезат многу помалку, дека ќе излезат македонци исто многу помалку, дека иселена од држава. Сте разговарале со лидери на политички партии да објасните како што? Дефинитивно. И не можам да ја прифатам, да го прифатам тврдењето на ВМРО-ДПМ дека не се консултирани воопшто за закон за попис. Напротив, кога сте се видели? Напротив, пошто овој попис требаше да се спроведе оваа година, фактички во април. Така планирано. Го одложивме заради тоа што се одлучи да има воредни избори баш во април месец, и неспојиво е одложувањето на избори и попис во исто време, бидејќи може да се злоупотреби пописот во политичката кампања, нешто што не смеевме да го дозволиме. А за жал, кај нас пописот, се, како што вие констатирате, се политизира.
и на оно предходното прашање зашто пропадна пописот во 2011 година, во суштина бидејќи доби политичка конотација. Тоа е стана политичка операција, а не статистичка. И пак ќе биде, претпоставувам. Еве се бориме со сите сили да не дозволиме тоа и нема да дозволиме да биде политичка операција. Како ќе ги убедите ВМРО? Значи ние немаме намера да убедуваме никого, да се разбереме. Но имаме ние, проблем. Ние одиме со закон кој што ја дава правната рамка за спроведувањето на попис. Значи законот не е методологија. Законот е правна рамка која што ви кажува кој метод ќе го користите, тоа е дело од ваквото, кои се учесниците во пописот и кои се прават и врските на сите тие учесници во пописот. Тој ваш предлог за незапишување на етничката припадност? Не, тоа не пројде. Тоа не пројде. Значи, кога дадовме во јавноста како предлог, јавноста реагираше сосема спротивно. Во рече се, што јавноста смета дека тоа треба да биде дел од пописот, го прифативме и тоа ќе биде дел од пописот. Јавно со многу експерти, како предпоставам. Независно, значи тука беше и невладиниот сектор. Сите знаат која статистика од вас. Значи, станавме државен непријател број еден, така да се изразам. И се повративте назад. Со тој предлог во ред, значи, ја слушаме јавноста, тоа беше предлог пред да тргнеме со сите оние формални и званични содржини на пописот. Сметаме дека тоа е местото, полето, каде што се политизира пописот, и за тоа го давахме тој предлог, да избегнеме можноста за политизација, било каква. Никој нема да го интересира од политичките субјекти, ако нема етничка припадност пописот. На крајот на кришката, пописот треба да собере податоци за граѓаните на оваа држава, кои што ќе овозможат спроведување или креирање и спроведување на политики кои што ќе има подобрат животот на тие луѓе. Значи, на било кој ниво. Дали станува... Како да го сватиме ово? Мислам, како значи, да го разбереме, не дека во смисла на тоа дека луѓе. Пописот е... Прво, имаме свој потреб. Тие потреби треба некој да не ги решава. Државата да створи услови да се решаваат тие потреби. Мене ми е ясно се за тоа, например. Не може стратегија да се направи некоја долгорочна стратегија, ако не знаете колку луѓе живеат. Не говориме за колку луѓе живеат. Значи, говориме за етничката структура, јас говорам сега. Етничката структура не значи ништо. Дали сте вие македонец, албанец, турчин, ром, што год да сте, вие имате исти потреби, како и другиот, како и останатот. Да, но значи друго за сега политичарите ќе ви речат, значи на Охридски, за Охридскиот рамковен договор. Па и тука може да коментираме дали значи или не значи. Прочитете го убаво уставот што пишува, таму не пишува од попис никаде дека треба се земат податоци. Поентата е политички дали се. А втората работа таму вика граѓани. Таму вика граѓаните на Република Северна Македонија кои говорат јазик различен од македонскиот, се повеќе од 20%. И се малку тоа, значи прво граѓаните, државјаните, значи не вика пописот или категорија вкупно население, резидентно население и така натака. Втората работа, јазикот го спомнува на етичката припадност. Значи, малку да треба да ги читаме добро. Друга работа е како во пракса се применува. Тоа е, не се мешам, не е мој дел, јас не сум политичар за тоа да го коментира. Меѓутоа, пописот треба да обезбеди податоци со кои што ќе се обезбеди развој на државата во секој сегмент. Разбор на секој поединец, развој во економијата, бизнес секторот, на локално ниво, на централно ниво, науката, развој, образованието и така натака. Така да, од тој аспект нема никаква допирна точка со етничката припадност. Меѓутоа, окей, јавноста, најмалку беа политичките партии што реагираат, значи, најповеќе реагираат на владиниот сектор, и воопшто јавноста, Се обидовте да им објасните? Се обидовме, не поминува тоа. Во ред е, ние бевме спремни, значи тоа не е технички никаков проблем не е да се да биде дел од пописот, бидејќи не е врзано со ниен друг белег. Помеѓу себе и не прави проблеми, го имали тој белег или го нема, се вклучува. На крајот на кришта и Обединетите нации кога ги даваат оние препораките, таму белезите што треба се вклучат се делат на два типа. На главен белег, кој што е задолжителен белег, за кој што морате да собирате податок, и спореден белег, за кој што вели не мора, државата одлучува дали ќе ѝ треба таков податок или нема да ѝ треба таков податок. Значи, никој не ве тера со сила да го вклучите. Ова се белези, етничката припадност, јазикот и вероисповеста се споредни белези, согласно препораките. Најголемиот дел од земјите во светот воопшто не собираат такви податоци. Јас, колку што имам погледнато методологии на други земји, само на Балканот се собираат податоци за етничката припадност и уште неколку земји во светот кои што имаат мешани структури, а некои земји, например, Соединените Американски држави, собираат податоци за раса, што е, не знам, за мене во сите стандарди, нешто што во 21. век треба да се... И тоа е политика. Добро, секој си знае за себе, за својата држава. Така.
Оне што го говорам, значи ние 3 месеци лани разговаравме со ВМРО ДПМНЕ. Односно ние бевме некој интермедија да ги објаснуваме сите тие работи, разговараме. Со кого разговаравте со? А Илја Димовски водеше групата на. Значи цела група беа. Аква се менува, зависи. Меѓутоа полни 3 месеци разговаравме на таа тема. Тие предлагаат дава некој 16 забелешки има на законот и во суштина водеа сите тие 16 забелешки да имаме и закон како во 2011 година. А оние кои што барем го прочитале извештајот на мониторингот кој што беше спроведен од страна на Европската унија за пописот во 2011 година и како главна забелешка на ВМРО ДПМН беше тоа да има државна пописна комисија да го спроведе овој пописот, значи едно политичко тело. Тоа беше главниот начин на политизација на пописот. Извештајот вели државната пописна комисија беше канцерот на пописот. Канцерот. Канцерот, да, или ракот, еве. Да кажеме на македонски. Бидејќи беше политичко тело, значи формирано од владата, составено од политичари претежно. Сите се кој беше председател на таа комисија, кој беше подпредседател, па после тоа се дадоа оставка и 20-та, па дојде друг председател, друг подпредседател. Значи луѓе кои што се активно бава со политика. Луѓето имаат заборавено кој беше. Па ние не забораваме. И тоа беше причината за пропаста на пописот. Такво нешто не можеме да дозволиме. На крајот на кришот тоа беше спротивно на законот за државна статистика. Се отвори и други сомнежи за и околу пропаста на тој попис. Не ме интересираат финансискиот дел, тука не се говори. Добро, нешто. Вас не ви интересира, но тоа јавно не, морете, се слагаме, и до сега говорам од професионален аспект. Значи, прво, за тој попис беа предвидени 14 милиони евра. Вие не прашате колку ќе чини овој попис, ние предвидуваме да го спроведеме со 8,5 милиони евра. Значи, пред 100 пати сме го кажали во јавноста, а при тоа имаме комплетно нов метод на спроведување, така наречен комбиниран метод, и користење на технологија во пописот. Значи, нема повеќе да пописот се проведува на хартиени прашалници, туку ќе се користат лаптопи. Попишувачите со себе ќе имаат и лаптоп со кој што ќе ги собираат податоците и директно ќе комуницираат со нашите бази. Значи, и набавката на тие лаптопи, и еве технологија која што е скапа технологија, се разберем, не е ефтина, го прави овој попис многу поефтин него пописот во 2011 година, кај што беа предвидени 14 милиони евра. Не се потрошија сите, меѓутоа, знаете дека се прекина пописот на 11-тиот ден од проведувањето. Така да ќе се потрошија сигурно, ако тој попис... Тие податоци се... Што се случи за тие податоци, што се собрани за тие 11 ден? Се е уништено. Значи, до последниот прашалник, извештај, се е уништен. Кој ги уништи? Се донесе закон. За да се уништи? И се уништи, целокупно. Значи, немаме ниту еден записник, немаме од ебор. И како заврши состанокот со ВМРО ДПМНЕ? Па не заврши. Значи, одбива едноставно, бара има некои други небулозни барања, да се оставало копија. Значи, одиме со електронски прашалник, со лаптоп, ние да оставаме копија од прашалникот на лицето што се попишува. Зошто, ако е што не е случај никаде во светот да се разбереме, не смеете тоа, тоа е забрането со закон. Оставате лични податоци кои што утре може да ги злоупотреби некој. Значи тотално имаме. Директора, ако е вака како што видите, зошто ВМРО ДПМНЕ одбива попис? Не знам. Претходно ви кажав, значи не ги разбирам причините зошто ВМРО ДПМНЕ одбива и не може. Сега да се оби. Не може да ги разбере, едноставно не сака. Веројатно, не знам, сега погрешно јас да тумачам политички одлуки и некоректно е. Меѓутоа, очигледно нема желба да се има попис во државата. А зошто треба ги прашаме во МРО ДПМНЕ? Добро. Може ли... Знаете ли отприлика колку луѓе живеат во Македонија? Па да знаевте колку живеат, точно немаше преме попис, нели треба да преме попис. Не, добро, се слага. Не, не можеме да знаеме, ќе ви кажеме зошто. Значи, знаете колку има починати, колку има новороденчиња. А вие знаете колку луѓе се иселили од Македонија на крај? Не знаеме, тоа е белјата, што некој знаеме овој момент. Добро, но значи, се води статистика по Завод за вработување колку имате работна снага, колку имате пасивни, колку се слагам со вас. Значи имаме многу статистики, меѓутоа ова конкретно за населението. Сте ги собирале некогаш? Ние ги собираме постојано. Значи, ние продуцираме податок за, се викат, процени на населението и секоја година ги објавуваме на средина и на крајот на годината. Меѓутоа, бидејќи ни фалат податоците за иселувањата, значи немаме воспоставено добар систем на следење на овој дел. Нема ни на земја во светот да се разбереме. Добро, колку има и без тие податоци во Македонија? Па некаде 2.078.000 жители, ако не се лажам конкретно, што е апсолутно неточна бројка. Прво, значи тие процени се прават врз основа на последниот попис, податоците од последниот попис и на тоа се 2002. 2002.
На тоа се додаваат податоците за раѓањата во текот на годината, се оземаат податоците за умирањата во текот на годината, тоа се прави по возрастни групи, да се разбереме, не само на купчина, како вкупна бројка, и се додава или озема салото на миграциите. Значи, имаме доселување и оселување, салото е разликата помеѓу доселувањето и оселувањето. Нашата статистика на оселувањето е никаква, е беззначајна. Значи, кога ќе ги погледате податоците, ќе ги објавуваме се... А кој ги дава тие податоци? МВР. Ги добиваме преку МВР. Значи, тоа многу лесно може да се провери колку се оцелили или? Па не може да се провери, бидејќи никој, значи вие можете да излезете надвор државата и ради туристички цели, така? Ник, по закон би требало... Се знае денес, господине Сировски. Не се знае. Проблемот што треба да се знае, ама не се знае. И да излезеш од државата, знаеш дека во Европска унија мора да се врати за 3 месеци назад. Да, ама вие кои излегувате, не пријавувате на граница дека излагате за да останете таму. И тука е главниот проблем. По закон би требало во таков случај да се одјави живалиштето во нашата држава. Тоа никој не го прави. Не сега само, тоа е веќе децении наразен таков закон постои од на прва за секој случај сега. Нема околу 300 до 400 луѓе евидентираме годишно. 300 до 400. Да. Што заминуваат? Што се декларира дека заминуваат, што ја завршуваат таа законска процедура. Меѓутоа, бројката на иселување е многу поголема. Добро, ваша проценка можеби или претпоставено има да се впуштите во таква калкулација, колку реално има во Македонија? Не би се пуштал, сериозно не би се пуштал, бидејќи би кажал погрешен податок, да така, има било да како... здраво за готово по тоа. Знаете зашто? Независно тоа. Бидејќи вие велите 2 милиони, јас велам сега како прв човек на статистика и веројатно во статистика значи се водат колку има вработени, бидејќи водите активни, пасивни бракови. Така. А колку починале, колку новородени има и колку има индиректни начини да се утврди. Така што горе доле може некој, да некој податок колку е очекувано да има население во земјата. Значи, и колку движи? Јас слушав 1.500.000. Не, нешто е повеќе од тоа. Значи, еве, еден од најдобрите показатели, ма таму ги немате па другите белези кои што не се потребни во професот, е базата на податоци што ја води Фондот за здравствено осигурување. Добро, и колку има? И таму се некаде околу 1.700.000, 1.800.000. Е, сега, јасно ви е зашто политичките партии тактизираат. Ако имате вие 1.700.000 во Македонија, не може 1.800.000 да ви гласаат или 1.900.000. Не, тоа се веќе сосема две различни работи. И тука за жал да вметнаме на друга димензија. Во реци ја мислам дека најмалку на 20-ти на пати сум го дементирал ваквото тврдење. А не знам колку повеќе пати од мене од ДИК тоа го имаат правено, колку пати го имаат правено. Министерот Манчевски го слушав многу пати да го демонтира тоа и... Тешко да ја разоведите јавността. Па не, вака, значи, изборите се сосема, што... брзени со сосема друга работа. Зато што излегувам многу случаи каде што починати гласали и тешко дека може да се врати до вербата. За тој дел, не, тврдам дека починати не може да гласат, бидејќи ние го правиме како институција чистењето на избирачкиот список од починатите лица. А ти од Пустец каде ги водите сега? Значи, вака, ти ако не се лажам, се избриша. Од 2016 година со тога што прочествување избирачкиот список. За да бидете дел од избирачкиот список треба да бидете државјани на Република Северна Македонија и да имате таа деловна способност. Значи да сте да немате дел ограничување во размислување така натака, мислам оне делка што и тука е многу мал дел од тоа што го опаќа овој. Значи во главно се државјаните. Државјанството е небитно тоа кај се наоѓате вие. Значи, вие можете да бидете државјани да 50 години не бидете стапнат во државата. Значи, имаме ние во Австралија наши државјани кои што не знам дали изгаднале во државата, воопшто, од која се роде. Добре. Добиле согласно закон за државјанство со сите стандарди тоа. И тоа е дел, тоа има право да биде гласач. Пописот треба да утврди фотографија колку луѓе се присутни во оваа држава. И колку луѓе се отсутни од некоја друга од некоја причина, ама не се наоѓаат во државата. Категоријата вкупно население за која што најповеќе се дебатира во јавноста и најповеќе интересира или резидентно население. Да. Е население кое што е составено од три категории, три подкатегории. Значи оние кои што се државјаните присутни во државата, тука се. Државјани кои што се отсутни од државата, но не подолго од година дена. И странци што се присутни во државата, но подолго од година дена. Тие, значи, како ќе ги броите тие? Има по посебни графи? Живее, не живее, например, кога се спроведа значи, опис? Сите нишани се. Ние собираме податоци за околу 65 белези на лицата.
Така да сите тие ви утврдуваат, значи вие можете во секое време да ја определите било која категорија. И која ќе биде конечната бројка, например, во Македонија живеат, да кажеме, 1.700.000 или 800 или 2 милиона, се едно. Тоа ќе биде бројка на луѓе кои што живеат овде или тука ќе бидат метнати гастарбајтери? Значи, резидентното население. Ќе бидат метнати оние лица што се гастарбајтери, ќе ги нарекувате. Во пописот, вкупната бројка? Но кои се осутни пократо од година дена. Пократко од година? Да. А ќе бидат метнати и странците што се присутни во земјата подолго од година. Тоа е тој реципроцитет. Не, нас не интересира. Во Македонија живеат, да кажеме, 2 милиони луѓе. Ние не викаме живеат. Ние велиме вкупното или резидентно население. Добро. Број толку и толку. Резидентно е тие што живеат во моментот во Македонија. Овие три категории што ви една година што помалку од една година и странци што се. Тоа е таа. Добро. А другиве како ќе се бројат? Другите ќе ги бројаме наши државјани што се осутни во странство подолго од година дена. Се толку се наоѓаат таму, не знам, таа држава. И по етничка припадност ќе ги има? Ќе ги има. Значи за секој поединец. Значи ние тоа што имаме вкупна бројка на колку иселени луѓе. Не верувам дека ќе успееме да обезбедиме вкупна бројка бидејќи тие луѓе се надвор. Значи тие луѓе треба да се пријават. Значи ќе имаме ние можност за само регистрирање, само попишување на овие лица. Меѓутоа не можеме да гарантираме дека сите ќе се само попишат. И не гајме илузии дека ќе ги офатиме сите, значи не сме во можност. Иако имаше такви обиди во минатото и до 2002 да се прави пописи во странство, да се попишуваат. Меѓутоа офатот беше некаде многу мал, незначителен, 30.000 луѓе се офатиа само со тие пописи, а чинеа повеќе отколку пописот во земјата. Тие операции. Ова е денешната технологија дава други можности и ќе употребиме таквата можност. Се разбира че имаат нивните близки роднини можност да и за време да пописот да даа податоци за тие. Меѓутоа тоа не треба да не ограничува и не треба да биде проблем зошто собирање податоци за овие луѓе, бидејќи ни треба таа информација. Реков премалку дека за жал во државата не се води добра евиденција на иселувањето. Ова е еден од начините да прибереме информација како ни одат овие текови и како ни одале во минатото, намерно, ненамерно или не знаејќи. Зашто нема информации? Да, за иселувањето. Тотално ненамерно, иако постои законска обврска, не, видете се разбереме, вие ако решите да одите во странство, вие никош во најголем број случај не сте сигурен дека ќе останете таму. Одите да пробате среќата што велат нашите. И вие не ризикувате да откажете живалиште во земјата, а не сте сигурен дали ќе останете таму. Тоа е една од главните причини, зашто втората работа ние сме алкави како луѓе, не сакаме да се ги спроведеме од некакви обврски. Ако ќе заминеме, ќе кажеме па не ми многу интересира нели што ќе се случува. После ако имаме некоја потреба, ќе се чешаме, ќе викаме леле што ни требаше, што ја направив ова работа, зашто не го сторив тоа. Меѓутоа, обично се кеаваме на такви работи, зашто не сме направили отпосле кој ќе имаме некаква последица. И на крајот луѓето се плашат ако оде да живеат, што дека ќе изгуба државјанство, што знам имаат правни односи тука, односно имаат имаат права и така натака и не го прават. И тоа не се случува денес, тоа се случува, кажам, со децении на нас. И државата, за жал, не води многу сметка во тој дел. Последен начин како тоа се реши, меѓутоа тука ќе се... Ако решиме да одиме, а се надевам, такви се нашите планови, ова да биде последен попис кој ќе проведува на терен, како год да е, ако е комбиниран. Електронски вариант. После тоа да биде попис базиран исклучиво на регистри. Можеме тоа? Па ќе можеме, се надам дека ќе можеме, меѓутоа овој преден чекор мораме да го направиме. Овој преден чекор мораме да го направиме, да формираме таа статистичка база прва, со пописот главно, и на која што ќе можеме постојано да ги апдетираме сите податоци од другите бази, од кои што постојат во државата, а постојат многу. Колку луѓе ќе бидат вклучени во пописот? Нашиот план е, така е законот концепиран, да имаме 5000 попишувачи и 500 контролори. Значи, тобоки, да, дефинитивно. Затоа и кажам, треба законот да не спроведеме сите тие активности. А како се бираат обучувачите? Ке имаме јавен конкурс. Сами се пријават? Да, сами се пријават. Треба некој училище за тоа предиспозиција? Битно е да има повеќе, најмалку средно образование и да не се во работен однос. Тоа ни е првиот критериум. Се плаќа тоа? Да, се плаќа. Зошто да не се во работен однос, бидејќи ни треба цел ден. Значи, операцијата попис ќе трае сега 21 ден и за да се заврши работата да треба нивно целодневно ангажирање. Колку треба ќе се извинува луѓе? 5000 попишувачи и 500 контролори. И плюс ке има околу 150 до 200 државни инструктори, тоа се вработени во заводот кои што ги имаат
они обврска да водат грижа за да се применува целосно методолошкиот аспект и нормално организациски. Таблетите ќе бидат поврзани софтверски со комуникација ќе имаме двонасочна со нашите бази. Прво реков јас дека во комбиниран попис, што значи тоа? Ние ќе собирање податоци на терен, ама исто време ќе користиме податоци од бази. И сега, пример, ако сте вие вработени во телевизијата 24, вие сте пријавени во агенцијата за вработување, се водите како вработен. Вие сте пријавен и во управата за јавни финанси, УЈП, јавни приходи, и сте пријавен во фондот за пенсиско и инвалидско осигурување. Значи во три бази има податоци за вас дека сте вработен, каде работите, кое занимање го вршите. Значи нема потреба да ве прашувам на терен ако ве најдам во овие бази. Со впишувањето на вашиот единствен матичен број, автоматски софтверот ги повлекува овие податоци за вас. И останува само одредени билези кои се релативно менливи да се поставуваат прашања на терен. Попишувачот кој ќе заврши со попишувањето на вашето домакинство, ајде вака грубо кажано со стискање на ентер, сите податоци ги трансферира во базата. Тој веќе не ги чува кај себе. И во неговиот компјутер веќе нема ништо. И не постои опасност некаде тие ваши лични податоци да излезат надвор, да ги добие некој кој што не треба ги добие. Да. Значи, максимално се постигнува да, и заштита на податоците. Имаме таа апликација, тоа софтверско решение, овозможува да има вградени контроли. Значи, вие не можете било каков одговор да дадете таму. Примерно, ако сте машко, да ви прашаме колку деца се родили, да кажете три. Значи, не постои таква можност. А можеш, например, кога те прашат, ќе имате такво, како се чувствуваш, или имаше предходно, не знам, Марсовец, Југословен, Кинес и така? Значи, тоа е прашањето за етничката припадност, стои некосно. И тоа, како ќе дадете одговор, такав, тука нема мешање. Тука никој не смее се меша. Па макар бил и Марсовец. Значи, тоа е апсолутно, никој не смее никому да му комуникира. Припадност, така? И оставаме на свеста на секој граѓан. Настравувате, да си кажа, не стравувате колку е безбеден системот во смисла на тоа што видите што се случи со Државната изборна комисија, значи, кога падна. Дека водиме сметка многу на тој дел. Затоа што е битна опера. Пописот се ангажира посебен Azure Cloud, кој што дава максималната заштита, не може никој да се вметне. И сигурно имате неколку бекапи предвидени. Апсолутно, апсолутно. А на колку јазици ќе биде тој формулар? Стандардно на 7 јазика ќе биде, како што беше до сега. Македонски, албански, турски, ромски. Ромски, влашки, српски, бошњачки, да не утрах некој сега. Се надевам, нека ми простат некој ако некој промаши. Македонски, албански, турски, ромски, српски, влашки, бошњачки. Тоа се претпоставувам јазици. 8,5 милиони евра рековте дека ќе чини пописот. Останува уште партиите да се договорат и Македонија да тргне. Без разлика што е ковид ситуација? Па без разлика, значи ние без разлика сметаме дека можеме да го спроведеме, бидејќи ние и сега ги спроведуваме анкетите што се на терен. Значи имаме неколку големи анкети кои што ги спроведуваме. Тоа се анкетата за работна сила, анкетата за потрошувачка во домакинство, анкетата за услови на живење. Три големи анкети. Еве сега овој месец треба да тргнеме и со една земјоделска голема, некаков мини земјоделски попис, фактички ќе биде таа анкета, која што ќе се спроведе на терен. Значи, до сега немаме проблем во дел. Нашите анкетари во случајот за пописот попишувачи ќе имаат сета необходна опрема со себе за и себе си да се заштитат, меѓутоа и домакинствата, каде што ќе ги прибираат податоците. Така да не очекуваме, се надеваме дека нема да оди во некои драстични размери влошување на тоа ситуацијата. Па и на крајот на криштата во април месец треба се спроведува, се надеваме дека од тогаш ми ќе заврши. Па не, може би нема да заврши, ама белким таа вакцина конечно ќе стане функционална, а и завршува овој зимски период кога се очекува нали влошување на состојбите, зголемување на активните случаи и така натаму. А проблем попис имаше? Имаше проблем попис во како завршиште? Јуни многу успешно. Значи целта на тој проблем попис беше да се види функционалноста на таа апликацијата која што ја подготвивме за пописот, тоа софтверското решение. Исклучително сме задоволни. Втора работа да видиме како ќе биде приеман кај граѓаните. Немавме одбивање, дали имавме неколку на прсти може да се Беа таргетирани секако вид на обштини? Да, значи се спроведе во 8, мисля, чини, или 14 обштини, сега веќе јас изумив бидејќи имаме повеќе. Мислам дека беа 14, а отсекјавани вака. Обштини, да, и тоа бидавме во сите тие 14 обштини, да имаме
и урбани средини и рурални средини, за да видиме како ќе функционира во сите Албанци, тие делови. Беше мешано сите, сите делови, значи на територијата. Како реагира луѓето? Одлично, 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 има супер прием, беше, имавте неколку одбивање, иако тогаш имаше политички притисок, дори тогаш уште ВМРО најави бойкот, не знам, и слично. Меѓутоа многу малку беа тие, дали три или четири домакинства кои што одбија таква некоја причина, и две-три домакинства одбија, бидејќи тоа што не беше задолжително, сепак не сака да им досадјаат дома, луѓе од преку глава има веќе од анкети и од сеишето кои се не спроведува оваа држава. Меѓутоа беа страшно малку. Значи, ако некаде беа околу 16 домакинства, ако не слажам вкупно опатени, 6-7 не значително, нема ни статистичка грешка тука. Така да тој дел поминавме добро. Сега треба да правиме, чекаме закон. Законот дури не е битен во тој дел. На почетокот на ноември ќе направиме уште едно тестирање на апликацијата во услови на клауд, на Азур, како ќе функционира. Значи, оно последно тестирање за таа интернет конекција и заштитата од оно што спомнавте, не дај Боже, напади, како ќе функционира тој дел. Тоа ќе биде сега на почетокот на ноември. Ми тоа нема да го правиме на терен, повторно, бидејќи немаме потреба. Како ќе изгледа? Ќе видиме како ќе изгледа. Организација е така да вршиме фиктивно условно. Сепак ќе бидат реални лица попишани на нивните адреси. Меѓутоа како ќе течат податоците, протокол на сега нас интересира овој дел со базите комуникацијата, сигурноста на податокот и слично. Тој дел е цел на ова тестирање и со тоа ќе заврши целокупно тестирање на тој софтверски дел. Ова земјоделски попис, правите попис на култури, на механизација, на што бидејќи земјоделски попис е посебен. Не, знам дека го најавивте сега. Не, тоа е анкета која што е некој си мини попис, да кажам, голема анкета, сакам да кажам дека е. Сакав да ве прашам, бидејќи пописот е многу значен, зошто? Значен за секоја држава, прво за да видиме колку луѓе сме, да се пребројаме, второ за да се направи стратегија, колку имаме праводелници, не знам во која насока да ја развиваме развојната компонента. Исто е битен и за економијата, некои статистички операции. Меѓутоа, ние како сега прави државата, не знам, стратегија за 10 години, врз основа на што? Многу тешко, многу тешко. Сите податоци кои што се обидуваме да го обезбедиме преку нашите редовни статистички истражувања помагаат многу во тој дел, меѓутоа големината, еве, која земјата економијата во прашање, пред се големината работа на сила мора да го утврдиме врз основа на податоците кои што примерно доаѓаат од пописот. Значи, таа е база, па после тоа се гради, нели, она, тие проценки на населението кои што ги правиме, се врз основа на овој. И кога имате една стара база од 2002, ви имате многу измени, значи многу промени. Таа база се водат 2002? Значи, таа е стартна основа на пописот, па после тоа на тоа се надоградуваат податоците кои што ги собираме преку по административен пат од институциите, пред се Министерството за внатрешни работи, меѓуто и Министерството за правда, односно Управата за водење на матичните книги, во главно. Од анкетите не можеме да со лични податоци вклучуваме на таа база, бидејќи се на дел, нели, на примерок се спроведуваат, не се спроведуваат на целата популација. Меѓутоа постојат математички модели кои што може тоа да обезбедат. Како годе, ако базата не вие сосема квалитетна, она основната на населението, ние може би давам и погрешни информации врз основа на кои се креираат овие стратегии на кои се прават. Затоа ни е пописот неопходен и час поскоро требаше да го имаме пред 10 години. За жал го немаме, ама барем сега да го спроведеме. За да можеме да створиме квалитетна соодветна база, а еве најавуваме тоа дека тој систем на така наречен, ми го крстите електронски, јас го викам попис базиран на регистри, ни дава можност да не чекаме 10 години за податок за населението, туку да го имаме кога сакаме тој податок. Значи, денес, за пред месец дена, можеме да имаме целосна слика за населението со сите карактеристики на тоа население кое што ги има. И директор, дава можност секој да имаме свеж податок. Директор, оптимистите дека ќе направиме попис, дека ќе се пребројаме конечно? Ако не бев оптимист, немаше да се јавам на оваа позиција. Што доколку е, не се направи пописи, ја не сакав да размислам на тоа, што доколку не правиме пописи до година? Па, прво... Ке заглибаме уште под дебело, лапа? Дебело ке заглибиме, во секој случај. Значи, сите економски политики ќе бидат може би погрешни, може би. Бидејќи нема да се засноваат на реални информации, повеќе на
интуиција ќе биде што е непростива грешка би било. Второ, ќе ставиме еден минус ништо од нашите евроинтеграции, бидејќи да не забораваме и статистиката е дел од поглавјата. На поглавје 18 е врзано комплетно со статистика, така се нарекува статистика, а пописот ја сами спомнав, е првиот приоритет што е даден од Европската комисија. Да. И без тоа нема, ние сме во првиот кластер, нема понатаму продолжување, нема отварање на други поглавја ако ова не го отвориме. А ќе го отвориме ако направиме попис. Тоа е... Зошто пописот станува политичка игра? Па за жал стана политичка овако. За жал стана. Зошто? Па кај нас изгледа е поважно да имате политика од се друго на светот. Јас не разбирам зошто политичките партии имаат против пописот и затоа ве прашав дали се. Верувате ми, јас не го разбирам. Значи изгледа, не знам, тако е чувството кое што не би сакал. Ајде, можеш да процениш лукративни било какви моменти финансиски, стварно не разбирам зашто е проблемот за попис. Не знам, не знам, верувате ми, не знам. Меѓутоа ние изгледа сме ова држава такви да не знам, иако на сите политички партии, добро, не сум дел од политиката, ама не сум неписмен политички, да се разбереме, иако на сите политички партии има, нели, државата пред се и така натака, ова се очигледно на работи кои што се конти државата. Значи, ние преме се да пропадне ова држава. Не сакаме попис, не сакаме парламентот да функционира, се имаме застој на парламентот. Дали да биде онлайн, да не биде онлайн. Вас до кога ви е потребно да биде донесен законот, бидејќи вас сте тебе? До вчера. Јас неколку пати во јавност кажав дека инсистираме да биде до крајот на овој месец. Пошто се после ќе не биде доста. Се после ќе не биде доста. Ќе ви биде на трчање, ќе ви биде... Па, токму тоа, не сакаме да биде на трчање нешто. Постои ли можност да се пролонгира, да не е април 2021, да... Не би сакал да се случи такво нешто, бидејќи за најесен до година се закажани локални избори. Повторно, ќе се судриме со спроведување на изборни активности и попис. На посебни датуми кога па најсоодветно е на пролет и на есен да се проведува попис во овој дел на светот. Сите се овде нема годишни. Па најмали се миграциите, најмали се земјоделските активности, а може да се стигне во секој населено место е остварено. Во текот на зимата имате некои места кај што едноставно не можете да стигнете во снегови или било што друго, не можете пристапите. Ова е најидеален период. Затоа и обично први април секогаш во пописите на нас бил главен таргет. Се случи 94-та да биде друг датум, бидејќи тој беше воорен попис, требаше итно податоци од пописи и 2002 ради воен конфликт се случи во ноември да биде попис. Секогаш бил на 1 април почнувало. Тогаш како се изведе 2002 по сила на приликите, предпоставам 2002 пописот. Па зашто се проблематизира попис нешто што е клучно за било која држава? Кој останува? Само ние и уште кои не имаат попис направено повеќе од 10 години? Што е? Како реагираат во Европа веќе нема, мислам дека Украина нема само направено попис, ама како реагираат кога ќе ве прашаат овака? Што има во основата? Или кревате раменица? Па Европа го знае проблемот веројатно подобро од нас, значи Европа го знае проблемот, Европа е тука присутна постојано, тука има и нели делегација и така натака. Тие информации течат сигурно. Тие информации сигурно. Тие не сакав, ја мора да објасните се. Имаме максимална подршка од Евростат, тоа не е спорно. Во секој поглед, и оно што значи организацијски помош и финансиска помош. Значи, пописот е делот многу проекти и конкретно и последната ИПА 2017 проекти, кој што го имаме со Европската Унија, пописот е дел една од компонентите во овој проект. Така да сме постојано помогнати од страна на Евростат, меѓутоа сепак донасија. И за жал не до статистика. Штом се носи закон, тогаш, значи, парламентот е тој што одлучува дали ќе имаме или нема да имаме попис. Наше да бидеме подготвени да го спроведеме како што треба. А тој дел го тврдам дека ќе биде и дека ќе биде максимално професионален попис. Изминатиот период, говорам годините наназад, не говорам за сега, постојано политичките партии се препокуваа околу статистички податоци, околу пораст на број на, односно пораст на BDP, не знам, економски раст и така натаму и така натаму. Сакам да ве прашам, се случувало во Македонија да се фризираат статистички бројки? Се надевам не. Меѓутоа и да се случи такво нешто, многу брзо ќе се откријете таа работа. Значи, вие не можете да се откријете таков податок. Можете, знаете зашто? Прашувам. И да се случи, и да посегнете денес да
наштелуваат одреден податок, mm-hmm. многу брзо на месец-два, три излезе на површина. Па тогаш веќе враќање назад нема, тогаш веќе се направиле голема mm-hmm. белја. До сега не сум чул, јас сум 30 години во заводот, не сум приметил дека такво нешто и се убеден сум, сигурен сум и убеден сум бидејќи знам, го знам професионалниот однос на моите колешки и колеги во завод дека такво нешто нема се дозволиме. Ама велам дури да посакаме, дури некој еве плата mm-hmm. или било да кој субјект да инсистира да напиња mm-hmm. таква нешто. Знаете што се случи во Грција? Се случи таа криза и тоа што тие, тие фризираат долго време податоци. Ја лажат цела Европа, го лажат цел свет, а се лажат најповеќе себе си, дека работите им одат на убава, а во суштина не беше така. Знаете зашто? И последиците пак ги трпеше таа држава. Така, не, ги трпеа граѓаните. Дефинитивно, на крајот од ден. Такво нешто не може денеска да Софија. Ве прашувам затоа што ние постојано со своевремено бевме сведоци на тоа дека имаме постојано раст на економски раст, раст на БДП, пораст на индустријско производство, пораст не знам на што, а некако животниот стандард кај граѓаните беше низок. И тоа насока многу се сомнева дали се фризираат. Малку е статистички не знам, тоа економистите најубаво знаат да го објаснат. Значи не значи кога имате вие раст висок на БДП дека сите граѓани имаат супер живот и така натаму. Па не, ама ако имате во континуитет... Тоа зависи како е распределбата на тој новосоздаден производ. Кој го добија? Дали го добија крупниот капитал, дали го добија граѓаните и така натаму. Па, и тоа зависи од политиките. Па на крајот пак мора да заврши кај граѓаните. Па... Малку, од тој раст. Се зависи. Значи, ние имавме ситуација да... Еве, денеска најголимиот капитал е концентриран во многу малку раце. Што значи, ка таа дистрибуција на таа новосоздадена вредност не одела баш така рамномерно или, или така сакате да праведно кажете, да крстиме. Можно е 10 олигарци богаташи да влијат толку на БДП-то? Можно е, абсолютно. Можно. Mm-hmm. Како е распределувата? Не говорам како е, mm-hmm. како е стварењето, туку како тој се распоредува после. Така да од тоа зависи, од mm-hmm. суштина. И ако соодветно и правишно се распоредува, квалитетно, за секој граѓанин види корист од тога, тогаш ќе имате. Вие можете имате супер раст на БДП, а ако распределувате mm-hmm. да олигарци го добиваат кајмакот што викаат остатокот коските, тогаш нема да видите никакви ефекти за она најголемата маса население. Mm-hmm. Така да тој дел од тоа зависи. Однос на оптимиста, мислам не верувате дека постоело. Не, апсолутно не, ќе се видеше на површина. Аха. Искуството од Грција и некои други земји во светот mm-hmm. доведува да особено ММФ прави страшно големи ревизии на тоа како се произведува податокот. Имало обиди од политички партии или од политички владеачки гарнитури да влијат на статистика за... Јас можам да говорам за овој тригодишен период mm-hmm. кој сум начил до сега. Говорам за овие 30 години. Не можам да ви кажам. Mm-hmm. Значи, не сум го видел тоа никаде. Mm-hmm. Ама притисокот не се врши изгледа на сите работи, не се врши. Да, ако го има, се разбира. Јас себе на овие 3 години не можам да се почнам mm-hmm. дека било кој се обидел да врши било како притисок. А и сега кој да се обиде, ќе биде одбиен. Mm-hmm. Прво од професионални причини, а второ так. Не би сакал да дозволам било кога институцијата се доведе од било кој, од било кој, ама не ќе се види. Значи ние имаме на 6 месеци ревизија од МВФ на целокупната постапка на пресметките. Mm-hmm. Секој што год да е се направиле, вие значи треба да дадете лажен податок. Mm-hmm. Се гледа инпутот, се гледа аутпут. Значи ги соопствие веднаш, одма. Так. И треба да биете луд, да помислите на такво нешто. Mm-hmm. Се надевам коректно до сега, односно дека и креаторите на политиките во државата, владата го знае тоа и ете не се обидува да било што промени. Mm-hmm. На крајот, значи сте видовте, ние сега пуштивме последниот податок, пад на бруто домашниот производ, страшно голем. И ќе беше глупо да дефне некој друг податок и не се смеја сите ме во лакви околности кои што цела свет се случува па на економијата, ние да имаме раст, ќе беше нели, ќе беше дури и смешно. Меѓутоа, тоа е тоа, ние нашата функција е да ја сликаме реалноста. На крајот од денот тоа е добро и за државата. Апсолутно, ама да се види каде може да се реагира и затоа е потребен тој попис за кој што постојано говориме, ја се надевам дека ќе се случи. Кои се предизвиците на Заводот за статистика? Следниот период, веројатно се е фокусот е ставен на пописот, така? Па не само mm-hmm. на пописот. Значи јас споменав, јас се надевам дека ќе отпочнат преговорите со Европската унија. Mm-hmm. Поглавјето статистика е во првиот кластер. Зошто е тоа битно за вас? Па зашто одговорноста е наша mm-hmm. за тоа поглавје, значи ние треба да ги отвориме тие преговори, mm-hmm. да ги направиме сите оние неопходни промени квалитативни во нашата работа за да ги постигнеме тие стандарди кои што целиме. Тоа беше има многу за промени, за коригирање во однос на тоа. Ние сме може да кажам институција
нескромно ќе го кажам тоа, кој што веројатно сме отишли најдалеко сите институции во државата во тој европски пат. Далеко од тоа дека сме ги постигнале сите стандарди, ама ни добар дел од земјите членки не ги имаат постигнато, така да и тие се мерлива категорија. Постојано секоја година се надградуваат и така натака, значи тоа е еден процес кој што нема крај. Меѓутоа ова не е заради тоа што сме многу добра институција, супер функционираме, не дека не сме, меѓутоа не. Колку вработени имате? Никога не сум прашал. И за тој дел ќе прокоментираме околу 254 во моментот. 254 имаме. 254. Да. Ама 2016 имате 298. Таму има партиски нема. Значи, во овие три години само еднаш имавме конкурс за пријем, за жал, и тврдам дека немаше никакви партиски посли. Бидејќи, бараме, ние сме, како да кажам, естав. Ние сме занаетки. Нас ни треба струка. Не може сега да биде статистика, така? За жал и немаме ни образование ние за статистика, па во суштина го градиме статистичарот. Меѓутоа, пак ни треба некоја основа која што може да ја градиш. Не можете од секое, како ви кажат, од секое дрво да направите свише, не може. Сепак треба го избирате. И после до мајсторот како ќе го направи тоа да свири убаво, да свири како што треба. Од 10 дрво дрвци. Да, и во овој дел, кога говориме, значи, проблем имаме со кадарот, страшно голем проблем. Прво би рекол. Фалат луѓе? Ни фалат и луѓе, ама ни фали и квалитетно луѓе. Ние немаме образование статистичко во државата. Ние имаме факултети на кои што има предмети статистика, ама немаме факултет за статистика. И ние немаме практично изреден кадар. Втората работа е толку се брзи промените, одиме уште со побрзо темпо да ги достигнеме овие европските вредности, стандарди. Нас не треба постојано усовршување. Едно ги завршувате сите работи, едно се усовршувате и да стварате нови статистики кои што ги бара јавноста. Што е апел за да дека се потребни вработувања, може би некои се најде. Имавме пех. И така имаме луѓе, може 2019 година не ни беше прифатен планот за вработување. Едноставно е, нели треба три министерства. Може ќе се најде некој од тие кои што седат дома, земаат плата, може би кој знае нешто статистика или ќе го обучите, кај така видите вие како. Да, ма ние сепак ти треба со одредно образование предходно. Бидејќи морам да завршувам, господин Симовски, пред да ви се заблагодарам, со осема за крај кој е апелот кој што ќе го испратите до политичките партии, како тоа да изгледа е од еден директор на Завод за статистика, да звучи не партијски, патриотски, а апропо на патриотски, апропо пописот, мислам, како да ги надминат партиите, суетите. Потребата од податоците за пописот е за секој граѓанин. Значи, ниту пописот го правиме, ниту ќе го правиме за било која политичка партија, го правиме за граѓаните на оваа држава, за самата држава, за бизнес секторот на државата, за науката, за образованието и слично. Затоа, дајте, размислете, сите се обраќам особено до политичките партии, заборавете ги дневно политичките цели, пописот треба да биде и мора да биде надворобната политика. Необходен е, дајте да го донесем овој закон, сите европски стандарди ќе бидат запазени, методологијата ќе биде јавен документ, ќе може сите да видат како ќе го спроведуваме пописот, комплетно, во најсити детали, ќе биде објавена во службен весник и нема ништо да се работи надвор од тоа што го предвидува методологијата. Благодарам што бевте дел од студио 10 на телевизија 24. Благодарам за можноста да проговориме повторно оваа тема, особено пред носењето на закон. Да, ова е клучна тема затоа што законот владата веќе го испрати во собрание, сега се чекува дали ќе има консензус. Зајавили дека ќе чека амандмани од опозицијата, Брисел споменавме дека пописот го стави како приоритетна точка. Пописот во 2021 треба да се случи, се надеваме дека ќе се случи. Беше ова директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски. Вам почитувани ви благодарам што не гледавте, овде завршуваме, следува прегледот на вестите во 12, а ние се гледаме повторно утре во истото време. Довидување.